Активностите на полициската станица од општа надлежност Прилеп во текот на второто полугодие од 2018 година беа насочени кон зголемена професионалност и зголемен степен на ефикасност во спречување и откривачката функција на сите форми на криминалитет и обезбедување на стабилен јавен ред и мир и безбедно одвивање на сообраќајот на патиштата на нашата општина. Состојбите на криминалитетот во овој извештаен период, односно второто полугодие на 2018 година, бележи намалување во однос на истиот период од во минатата година за 11,5%. Регистрирани се вкупно 664 кривични дела, а за истиот период во 2017 година регистрирани се 751 кривично дело. А за кои кривични дела до Основното јавно обвинителство се поднесени одреден број на кривични пријави. Овие бројки укажуваат на намалување на вкупниот број на кривични дела, а зголемување на поднесоците, односно на кривичните пријави за 2,1% и поголема откривачка функција од страна на полицијата. Безбедносната состојба во областа на јавниот ред и мир во текот на второто полугодие од 2018 година, споредбено со истиот период минатата година, се оценува како поволна и стабилна. И целта на полицијата во овој период, а и во сија целокупната нејзина работа, се состои во одржување на стабилен јавен ред и мир, односно создавање услови за мирен живот и работа и лична сигурност на граѓаните, што е една од основните задачи на полициската станица од општа надлежност. Во текот на второто полугодие регистрирани прекршоци според билтен 144, а во истиот период претходната година 146 прекршоци. Односно покарактеристични прекршоци според видот се учество во тепачка, 23 прекршоци, физички напад по член 12, 97 прекршоци, вознемирување на соседи немаме, а имаме најчесто застапуван прекршок против законот за прекршоци претставува карање и викање, односно кршење на член 4. Имаме оддавање на пијанство и омаловажување на овластени службени лица, 13 случаеви на прекршоци. Во извештајниот период, односно второто полугодие од 2018 година, регистрирани се вкупно 103 сообраќајни незгоди со потешки последици. Загинати се осум лица, а 10 се во претходната година, 2017, односно тие се сообраќајни незгоди случени во кои што имаме настрадани лица седум, а во извештајниот период од 2017 година, истиот период, се девет. Имаме намалување на сообраќајните незгоди каде што се предизвикани поголеми материјални штети. Односно 83 се во овој извештаен период 2018 година, а 98 се во 2017 година. Што се однесува до превземањето на мерки спрема несовесни возачи од страна на полициските службеници, имаме зголемување на врачени покани за наплата на глоба за 17% во однос на претходната година, за наплатени покани за парична глоба зголемување од 41%, вкупно издадени платни налози за глоба имаме зголемување од 12%, наплатени налози за парична глоба имаме зголемување од 51% и на возачи каде што им се регистрирани негативни бодови имаме зголемување од 34%. Времено одземени возачки дозволи имаме зголемување од 65%, исклучени возачи 33% зголемување, исклучени возила 13%. Алкотестирани возачи имаме зголемување од 13%, а кај кои што покажале алкохолизираност, бројката исто така покажува зголемување од 43%.